До година Струмица треба да прослави еден голем јубилеј, 30 години во ФЕК. Интенцијата е, моја идеја е да по тој повод организираме еден европски струмички карневал во кој би поканиле повеќе групи од повеќе европски земји. Секако за тоа ќе требат достојни предуслови, се разбира и малце повеќе средства. Меѓутоа, ако тоа го почнеме на време, јас не се сомневам дека ќе успееме достојно да го обележиме овој јубилеј. Тој јубилеј, мислам, ќе биде и еден повод оваа генерација да подвлече една црта и полека да го препушти организирањето на карневалот на младата генерација, дека ние такви имаме, покажа струмичкиот карневал, детски карневал во неделата. Значи, јас сум горд дека детскиот карневал во Струмица беше, да не кажам, подобар од некои карневали на кои што сме присуствувале. Значи, кога сме успеале за да создадеме таков подмладок, значи, успешно сме работеле, бидејќи сѐ ќе беше џабе ако ние однегувавме дваесетина супер квалитетни групи, меѓутоа ако тие немаа свое наследство. Сега сметам дека иднината на струмичкиот карневал е загарантирана, посебно што сите Струмичани живеат со него и се горди на него. Значи, традицијата во Струмица, како што кажуваат, химната никогаш нема да згасне.